Ако сте на програмата на телевизија Плюс, ке го проследите на новото издание на Дневникот. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Нулта толеранција за узурпирање на паркинг местата. Со повеќе активности одбележан денот на превенцијата. Промовирана книгата Другата Марта на Петревски. Ке се казнуваат сите возачи кои што непрописно ги паркираат своите возила. Најави вчера локалната самоуправа. Ова е една од мерките за решавање на сообраќајниот хаос низ градот. Повеќе нема да се толерира непрописно паркирање и неплаќање за паркинг услугите во централното градско подрачје. Од вчера локалната самоуправа во соработка со јавното предпријатие Куманово паркинг започна акција за решавање на проблемот. Целта е да се намали сообраќајниот хаос низ градот. Во соработка со Министерство за внатрешни работи, во соработка со јавното предпријатие за стопанисување со паркинг услугите во градот, отпочнато е со правилото нулта толеранција кон сите во делот на паркирањето и узурпирањето на паркиралиштата во Општина Куманово од страна на несовесните граѓани кои што ги узурпираат паркиралишта, а не ги плаќаат своите сметки. И затоа стручните и надлежните служби ќе постапуваат, но таа интенција нема да застане тука, бидејќи се соочуваме со период новогодишен, кај што голем број на наши сограѓани кои што се на привремена работа во странство, вообичаено за празникот, доаѓаат и времено остануваат во градот, и тогаш доаѓа до невиден сообраќаен метеж во градот, ќе мораме да обезбедиме да јавните прометни површини бидат фреквентни, сообраќајниците бидат фреквентни. Затоа ја користам оваа прилика да апелирам, почнувајќи од сите нас, до сите граѓани во општината, да се однесуваат кога учествуваат во сообраќајот, особено со моторните возила, коректно и доследно онака како што е пропишано согласно законот. Димитриевски истакна дека во Куманово во 80-тите години согласно сообраќајниот план било проектирано за 8000 возила, а денес на територија на општината сообраќаат над 25000 моторни возила. Затоа мора да се прошират можностите за паркирање, но и да запрат лошите практики. Се создадува лоши навики во обштеството, да секој кој што има одредена задача да ја заврши во централно градско подрачје, го паркира возилото на јавна прометна површина, застанува, запира или се паркира на сообраќајница и со тоа дополнително го отежнува движењето на останатите учесници во сообраќај. На ова се надоврза и советникот Ферис Дервиши, според кого треба да се спроведе акција и од јавните прометни површини да бидат отстранети сите хаварисани возила. Во сообраќајот сме правиле некои пропусти и во енина треба да се поправи овој попуст. Пропуст, значи тоа ќе дојде малку понатаму, но јас имам една забелешка да се преземат мерки и кон тие возила кои се ставени на улица и зафаќаат место за паркирање, можеби се ставени со години, ставени на страна, не се знае кои се собствениците на тие возила, значи да се преземе една акција, тие возила да се отстранат од паркинзите во нашиот град. Сета цел е да се ослободуваат што е можно повеќе паркинзи. Кумановци се согласуваат со мислењето на надлежните дека треба да се стави крај на непрописното паркирање, но тие се надеваат дека законот овој пат ќе важи за сите. Очекуваат дека ќе се намали и цената на паркирање. Многу е голем хаос, се гледа, не може ни пешако да помине, нема на тротоари се паркираат и тој. И нека би требало да се појача контролата. Сметате дека на тој начин ќе на се реши? Реши, али не верувам дека ќе се реши, треба да се реши на сите, еве кај пазарот, на пример од десната страна кои се паркирани тука не треба, од десната ги дизаат, вика од левата остануваат. Треба на секое место каде што не треба да се паркираат, се знае кој возач совесен не паркира така ли? На пешачки периметри. После се лутат, вика полицајците лоши, не се лоши, ние сме лоши самите луѓе. Па на тротоар треба да биде слободен за пешаци. А вака на пешачки кога поминуваме и тука треба и поголемо внимание да обрнеме и ние сами пешаци. Инаку друго немам друго што да кажам. Такви акции се потребни. Па не може да пројдем. Вижте, се на паркинг возил.
Па тамо доле на Октомвриска револуција. Тој се паркира свак. Ниједен овие преми, да кажем ово, што е парцела оставена да иде пешачи, не може да пройде само возила им. За македонче само казна, стап. Само да видиме остане ништо друго. Смислите дека тоа е потребно? Па потребно. Дали само со казните треба да се научи? Да, не е с казни дека може се да се спроведе, ама ето, може да успее да проба. Да се почитува законот, сите да го почитува, да нема пријатели како по етничка линија, така и по партиска и тоа. Значи, законот да се применува и цените да бидат разумни, а нека бидат почести. Во предлог програмата за развој на Општина Куманово за 2018 година предвидена е изградба на монтажна катна гаража на веќе постоечки паркинг простор. Првиот човек на градот ги повика граѓаните кои имаат простор од ваков тип, кој може да се искористи да дојдат со предлог до Општината за јавно-приватно партнерство. Одсекот за превенција од СВР Куманово денеска го одбележа 9 декември, денот на превенцијата. Инаку во текот на неделава се реализираа бројни активности со учениците, пензионерите, а до крајот на неделава ќе се организира мешана патрола на родители и полицијата на места каде што излегуваат малолетниците. Одсекот за превенција од СВР Куманово денеска организираше свечен прием за представниците од локалните власти на 6 општини од североисточниот регион, од институциите, здруженијата со кои соработува во пресрет на 9 декември, денот на превенцијата. Пред присутните беше презентиран видеоматериал подготвен од учениците од средните училишта, кои се дел од различните проекти кои овој одсек од Кумановската полиција ги спроведува изминативе години. Началникот на СВР Куманово рече дека одсекот за превенција реализира голем број на проекти со кои ја доближува работата на полицијата до граѓаните. Секторот за превенција има програмски шеми по кои работи, а воедно имаме и други чинители од општествениот живот, а тука се значи јавните институции, образование, представниците од ДОПСЕ, и се со цел значи да допреме подобро до граѓаните како сервис и да ги извршуваме нашите обврски, а граѓаните нели да бидат задоволни. Денеска беа доделени благодарници на институции и здруженија на граѓани. Виолета Богдановска од Одсекот за превенција информираше дека годинава се одбележуваат 9 години од превентивната работа како посебна организациона единица во рамки на работењето на полицијата. Денеска овде имаме пригодна манифестација на која што се повикани делот со работниците да се заблагодариме за досегашната соработка и секако да имаме уште нови идеи и повеќе соработка во наредната година. За нас се битни општините, локалните совети за превенција во поддршка и во имплементирање на сите проектни активности. Меѓутоа, тука едни од најбитните се и медиумите, особено на локално ниво, за јавно представување и за информирање на пошироката јавност на граѓаните, бидејќи во еден проект може да учествува делот заедницата, а преку медиумите може сите да бидат запознаени. По повод денот на превенцијата беа реализирани бројни манифестации, шаховски турнир, посета на деца од основни училишта во просториите на СВР Куманово кои учествуваа на литературен надпревар, а до крајот на неделава се очекува да се спроведе и мешана патрола на припадници на полицијата и родителите на места и кафе барови каде што излегуваат малолетници. Територијалната противпожарна единица Куманово во изминатото денонотие бележи една интервенција на опожарен оџак во стамбена зграда на улицата Тоде Думба во 12 часот. Интервенирано е со едно противпожарно возило и 5 пожарникари. Пожарот е ставен под контрола во 13 часот и 20 минути. Малолетно момче украло 10.000 евра од татко му. Паричникот на татко му се наоѓал во семена куќа во Кратово, од каде што момчето украло 10.000 евра во разни девизи и апоени. 14-годишно момче од Кратово украло околу 10.000 евра од паричникот на татко му, соопшти денеска СВР Куманово. Малолетникот ги украл парите од машки паричник од подрум од куќа во Кратово. Во соопштенијето на Кумановската полиција се наведува дека на дворешната канцеларија за криминалистички работи Кратово до основното јавно обвинителство Куманово поднесе известување против 14-годишникот Кратово поради постоење основи на сомнение
дека сторил кривично дело кражба. Малолетникот во периодот од 26 април до 1 мај годинава, искористувајќи прилика и необезбедена врата од подрумска просторија од куќа лоцирана на улицата Мирча Аце во Кратово, собственост на неговиот татко, влегол внатре и од машки кожен паричник во кој имало 15.500 евра, 700 американски долари и 20.000 денари во разни апоени, одзел 10.000 евра во апоени од 500, 200 и 100 евра и 100 американски долари и на тој начин причинил материјална штета на татко му од околу 620.000 денари. Кражбата во полициската станица Кратово ја пријавил неговиот татко. По преземените мерки, полициските службеници утврдиле дека неговиот 14-годишен син ги одзел парите. Безбедно растојание, користење трепкачи, возење наназад, непрописно престигнување колона на возила, престигнување пред пешачки премин, прскање пешаци и велосипеди и технички неисправно возило. На ово укажува Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Се работи за дел од сообраќајните правила и прописи кои често не се почитуваат од возачите, а кои се особено важни за безбедноста во патниот сообраќај. Учениците од основното училиште Крсте Мисирков денеска има можност да присуствуваат на промоција на новото дело на авторот Горијан Петревски, насловена Другата Марта. Средбата ја организираше библиотеката Тане Георгиевски. Другата Марта е насловот на романот на најчитаниот македонски автор за деца Горијан Петревски, кој што денеска беше промовиран во основното училиште Крсте Мисирков. Писателот ја објасни идејата за продолжување на оваа книга, која воедно е лектирно издание во наставните содржини за 8 одделение. Денеска на промоцијата вториот дел на романот Марта со наслов Другата Марта, кој се надевам дека ќе го доживее успехот како и другите мои романи, зашто за еден писател, ако неговите книги останат неотворени во библиотеките, непрочитани и нови, тогаш на вистина не се е постигнал целта. Јас сум радосен кога моите книги ќе ги видам изветви искинати во библиотеките, значи поминале низ многу раце, а тоа е целта на секој писател. Судот на читателите е неприкосновен. Учениците имаа можност да поставуваат низ прашања за богатото творештво на Петревски. Та нивната возраст на вистина има и проблеми, нема само радости, затоа се обидов од сите тие нивни доживувања, од нивни проблеми и трауми да ги создадам приказните кои на моја големо задоволство на вистина се читаат. Така е со романите Марта, така е со Снеговите на Климентина Евин и двата романи работени по вистински случаи, да не ги набројувам другите наслови. Така ќе биде веројатно и со оние книги што во наредниот период ќе доаѓаат колку што можам да стигнам, зашто јас сум од оние писатели кои навистина имаат многу идеи, но некогаш ме збунува времето, дали ќе имам доволно време за да ги завршам сите оние идеи што сум ги замислил. Средбата со писателот ја организираше библиотеката Тане Георгиевски. Инаку Петревски во моментов работи на новиот роман насловен Годишните времења од Вивалди. Заврши кампањата на НРЦ. Доста е, надмини ги предрасудите, запознај ги ромите со изложба на креативни дела на ученици од основни и средни училишта од Куманово. Целта на кампањата е да се надмине дискриминацијата, предрасудите и стереотипите кон ромите во образовниот процес. Со изложба на креативни дела, изработени од учениците од основните и средните училишта од Куманово во Центарот за култура Трајко Прокопиев, денеска заврши кампањата на Националниот ромски центар. Доста е, надмини ги предрасудите, запознај ги ромите. На завршната манифестација граѓаните имаа можност да ги разгледаат пораките кои ги упатија учениците, а се однесуваат за надминување на стереотипите и предрасудите кон ромите. Исто така, го одбележуваме Интернационалниот ден на човекови права, кој е на 10 декември. Инаку денеска ќе видите изложените материјали се од изработени од претходните две фази. Во првата фаза имавме работилница со господја Васка Байрамовска Мустафа, заменик народен правобранител, и каде што имавме брейнсторминг на идеи за цитати, пораки, кои подоцна на вториот настан ги спишавме на мајци, на платна,
на овие материјали што се изложени тука. Професорот по уметност од основното училиште 11 октомври рече дека во нивното училиште во кое учат ученици од различни етнички заедници, постојано работат на унапредување на соживотот во училиштето и надвор од него. Ние од 11 октомври имаме еден слоган кој што е прилично интересен, а тоа е што црно-бело другарство е смело. Еден од слогани каде што кај нас посебно во 11 октомври се гледа затоа што ние сме сепак црно-бело другарство, целосна вмешаност и другарство во различити бои, како виножитото сепак. Кампањата «Доста е, надмини ги предрасудите, запознај ги ромите» е поддржана од Советот на Европа и програмата «Европа за граѓаните». Цените на гостителските услуги во ноември 2017 година во споредба со октомври 2017 останаа на исто ниво, споредено по групите на услуги, зголемување забележено во групата безалкохолни пијалоци за 0,1%. Според Државниот завод за статистика, цените на гостителските услуги во споредба со ноември претходната година се зголемени за 0,8%. Кумулативниот индекс на цените на гостителските услуги за периодот јануари-ноември 2017 година во однос на истиот период минатата година е зголемен за 0,7%, додека во однос на декември 2016 година е зголемен за 0,5%. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. Наредната година последен пат ќе се поднесува годишна даночна пријава на шелтерите на УЈП. Хартијата ќе замине во историја во 2019 година. Новата алатка која овозможува електронско пријавување и платење на персоналецот е готова. Сите пресметки за персонален данок од 1 јануари 2018 ќе се прават електронски, а од 2019 година УЈП електронски ќе издава и пополнета ГДП. Законските измени кои треба да овозможат поедноставување на процедурите се готови, се чека собранието да ги усвои. Со нивната примена од нова година УЈП ќе се изедначи со даночните управи од европските земји. Вкупно 25,28 милиарди денари ќе биде буџетот за образованието во 2018 година, што е 5% повеќе од 2017. Како што соопшти Министерката за образование и наука Рената Дескоска, за основно образование се предвидени 45% од буџетот, 26% се за високото образование, 19% за средното, 6% се наменети за ученички и студентски стандард, 2% се предвидени за наука, а 1,8% за администрацијата. До година ќе бидат значително зголемени средствата за блок дотации за општините со цел подобрување на условите во училиштата. За оваа намена се проектирани 600 милиони денари повеќе од годинешниот буџет, што е зголемување за 4,62%. Министерката најави зголемување на платите на наставниците во основното и средното образование за 5%. Дарко Димовски е официјално новиот председател на ССМ. Вкупно 68 делегати од 108 му ја дадоа поддршката на вториот конгрес за избор на синдикален лидер. Димовски порача дека ќе се стреми за враќање на работничките права и достоинството на работниците, како и за гарантирана плата. ССМ број вкупно 14 синдикати и организира најголем број од работниците во земјава. Времето во Куманово денеска беше сончево, дуваше североисточен ветер. Максималната температура денеска изнесуваше 7 степени, а минималната минус 3. За утре метролозите најавуваат променливо време, а ќе дува југоисточен ветер. Дневната температура ќе достигне до 7 степени, додека утринската ќе се намали до минус 2 степени Целзиусови. Почитувани гледачи, тука е крајот и на денешниот дневник. Ви посакувам убава и пријатна вечер, од мене довидување.